Градоначалникот на општина Илинден, Жика Стојановски, донесе решение за организирање јавна презентација и јавна анкета по изменување и дополнување на урбанистички план за Илинден, блок 13, општина Илинден, за плански период 2017-2027. Јавната анкета ќе се спроведе во електронска форма преку информациски систем Е-урбанизам и со излагање на предлог планот на јавно место во просториите на општина Илинден, во просториите на Домот на култура Илинден и на општинската интернет страна ilinden.gov.mk. Јавната анкета ќе трае пет работни дена, од 7 септември до 13 септември. Јавната презентација ќе се одржи на 12 септември, среда, со почеток во 13 часот во просториите на општина Илинден. Заинтересираните физички и правни лица од конкретното подрачје, опфатено со планот, може да доставуваат забелешки и предлози на анкетни листови во електронска форма преку информацискиот систем Е-урбанизам или во писмена форма. Целта на изработката на урбанистичкиот план е во предметниот плански опфат да се создадат услови за градба на постојани објекти, на градежни парцели кои се само потврдени со информативна линија, заради зафаќање на дел од заштитената зона на автопат. Анкетните листови за учество во јавната анкета може да се подигнат во просториите на општина Илинден преку информацискиот систем Е-урбанизам и на општинската интернет страна.